Активностите започнуваат веднаш со воведувањето во градба. Следната недела, значи, припремните работи канцелариски ќе се уклопат и веднаш стартуваме од следната недела со почеток на работите. Во име на Бауер БГ, значи, како репрезентативна фирма која што извела многу вакви проекти, ветувам, значи, дека во најскор можен рок ќе го изведеме водоснабдителниот систем во интерес на граѓаните на Делчево, на Звегор, на Габрово и сите останати кои што ќе имаат потреба од свежа вода за пиење. Проектот водоснабдување на Делчево, на кој што интензивно и напорно се работеше во изминатите 3 години, денес продолжува со конкретна реализација на терен. Проект кој што, значи, е од огромно значење за жителите на село Звегор, но и воопшто за жителите на целата општина. Така да, договорот со фирмата Бауер е потпишан, инвестицијата е од владата, имплементатор е Министерството за животна средина и просторно планирање. И очекуваме, еве, со фирмата денес да биде воведена во работа, а конкретна реализација на терен да имаме на почетокот на идната недела. Водоводната мрежа во село Звегор е градена пред повеќе од половина век со самопридонес на жителите, односно од самите жители, така да неминовна е комплетна промена на целокупната водоводна мрежа и ќе биде променета и овде во село Звегор, но и во селото Габрово. Во склоп на целиот тој проект, изградбата на новата пречистителна станица во село Тработивиште, фотоволтаичната централа, сите други објекти кои што се во склоп на тој проект ќе допринесат за тоа да Делчево и населените места Звегор, Габрово, Стамер, Вирче, град Тработивиште имаат чиста и квалитетна вода за пиење, но и да имаат вода во доволни количини, посебно во сушните месеци од летниот период. Така да овде во Звегор исто ќе биде изграден и нов резервоар со капацитет од 150 метри кубни, а и на сите достапни места, на повеќе достапни места ќе бидат поставени хидранти, така што ќе биде покриена целата урбана површина за заштита од пожари. За нас, за мене како градоначалник, граѓаните се секогаш на прв ред, зборот кој што го даваме е збор, така да овој огромен проект денес го започнуваме со реализација. Со започнување на реализација на оваа фаза од проектот за водоснабдување на Делчево, со поврзување на населените места Звегор и Габрово на водоснабдителниот систем, бенефит ќе имаат како населението од овие две населени места, така и ние како јавно претпријатие, односно давател на водоводни услуги. Во село Габрово, со поврзување на овој систем, значи ќе имаме континуирано снабдување на населението со вода за пиење, со што ќе се одбегнат недостатоците кои се јавуваат во текот на одредени периоди во годината поради малата издржност на бунарскиот систем. Од една страна, као од друга страна ќе се намалат трошоците за дистрибуирање на водата, односно трошоците пред се за електрична енергија поради застарените пумпни системи, како и трошоците поради честите дефекти на водоводната линија. Најголем бенефит пред се ќе имаме ние, јавното комунално претпријатие, поради што процентот на пригодената вода ќе биде драстично намален, која е и целта и интенцијата на овој проект. Додека во село Звегор, со поврзување на водоснабдителниот систем, ќе биде ставена под надлежност на јавното комунално претпријатие, со што ќе се подобри пред се квалитетот на водата за пиење, која ќе биде третирана во филтер станицата во Тработивиште и контролирана во лабораторијата која ќе се наоѓа во Тработивиште, ќе се избегнат недостатоците и редукциите кои ги има во текот на годината поради недостаток на вода за пиење, а пред се ќе имаме квалитетна и здрава вода за пиење.